Почитувани граѓани, тоа е таа ароганција. Тоа е таа матрица. Ја видавте. И сакам да им порачам на СДСМ. Не се секирајте ако Радмила случајно даде оставка, некаде отиде. Има кој да ја замени. Ама, мислам дека штофот не е баш тој. Сега, за граѓаните. Почитувани граѓани, да ве вратам на темата. Моето прашање беше: дали планирате во концепцијата, историјата и географијата да ги споите како што велите? Врз основа на кои анализи? И сега флоскули, напади, ред, флоскули, ред, напади. Ништо не се одговори. Сега, јас го имам писмото од Институтот за историја. И за нејзе очигледно тие не се експерти. Зашто она е експерт за се? Вели вака: така наречениот, они го викаат, така наречениот концепт предвидува интегрирање на историјата со науки од сосем различен вид во миг кога македонската историја, македонскиот јазик и македонскиот идентитет воопшто се безмилосно нападнати и неосновано оспорени од надвор. Затоа и нашата заложба. Ама вие сте плаштот кој што ќе го покрие предавството кое што следи. Во еден ваков несреќен момент, секое продолжување на замислената интеграција може да се протолкува како внатрешно институционално содејство со надворешни желби и притисоци. Да повторам, содејство со надворешни желби и притисоци, што народски речено, соработка со непријателот. Идејните творци на концептот не само што немаат компетенции да го реформираат начинот на кој една научна дисциплина се доближува до учениците, туку покажуваат и елементарно непознавање на материјата која мислат дека ја реформираат, вакви дилетантски потези, како и сите досегашни, се однапред осудени на пропаст. Осудиле реформи? Не велам не. Така наречениот концепт што го нуди МОН е донесен на целосно нетранспарентен начин, без консултација ниту со институтот или други високошколски установи, ниту со научната и професионалната јавност. Институтот цени дека е скандалозно да се влечат вакви сериозни потези без воопшто и да се информира. Спомна министерката дека секаде во светот веќе вакви концепции се применувале. Јас уште еднаш ќе потенцирам, никаде во светот историјата не е интегрирана, ниту пак во оној така наречен измислен фински модел. Напротив, во светот, за да добиеш државјанство, треба да знаеш историјата на државата од која што бараш државјанство. Не сум задоволна од одговорот и немам дополнителни прашања.